Десетици тела се пронајдени во нова масовна гробница во Украина по повлекувањето на руските сили од регионот околу Киев, во близина на бензинска пумпа во селото Бузива, кое се наоѓа северно од главниот град, пронајдена е јама со десетици тела, меѓу кои има и цивили. Регионалните власти на Дмитривка, каде се наоѓа селото, јавуваа дека освен во јамата, тела се пронајдени во десетина ракетирани автомобили, оставени на главниот пат кој поминува низ селото. Телата пронајдени во Бузива се последните од низата на ужаси кои зад себе ги остави руската армија, повлекувајќи се од регионите на северот од земјата, кои повторно се враќаат под контрола на украинските сили. Според канцеларијата на високиот представник за човекови права на Обединетите нации, до 6 април во војната во Украина животот го загубиле 1611 цивили, од кои 131 дете. Сепак оттаму се потенцира дека реалните бројки може да бидат многу повисоки. Украинските власти пак досега утврдиле 5600 случаи на воени злосторства сторени од руска армија во Украина. Now we started 5600 cases in Ukraine only about war crimes. We have our main anchor case where we have 500 suspects. It's a case about aggression, aggression crime, aggression Russian Federation against Ukraine. And these 500 suspects, it is the top military, top politicians, top propaganda agents of Russia Federation who have done everything to start this war and they continue this war in Ukraine. И додека се пребројуваат жртвите и злосторот сторен во северниот дел од Украина по повлекувањето на руските сили, последните сателитски снимки покажуваат прегрупирање и засилување на руските трупи во источниот и во јужниот дел на Украина. Новите сателитски снимки на Максар од петокот покажуваат конвој од воени возила долг 13 километри како се движи кон Донбас преку градот Велики Бурлук. Руските сили ги контролираат и областите на истокот од Украина, од Харков на север до Керсон на југ. Воените експерти ваквите прегрупирања ги опишуваат како потек на се или ништо. И додека се очекува засилување на војните действија на југот истокот на земјата, каде цели градови се веќе срамнети со земја, за денеска се договорени 9 коридори за извлекување на цивилите од регионите на Донецк и Луганск. Истовремено, представникот на Меѓународниот комитет на Црвениот крст во Украина соопшти дека нивниот хуманитарен тим веќе 5 дена се обидува да се пробие до градот Мариопол, каде се уште се заглавени илјадници цивили без храна, вода и лекови. Sometimes the people at the checkpoints and the soldiers, they're not aware of your trip. And it's just an illustration on how difficult it gets to have translated into action, you know, the agreement between the capitals and how difficult it is for the order to trickle down at the checkpoint. So we went there with buses, we moved, we try again and again, but unfortunately the situation around Mariupol was too dangerous. The security conditions were not good. The security guarantees we got were not good either. So at around 20 kilometers from Mariupol, we had to go back. Во меѓувреме, 4,5 милиони цивили, главно жени и деца, досега успеле да ја напуштат Украина, од кои 2,5 милиони во Полска. На украинско-полската граница и денеска колони бегалци од Украина чекаа да преминат на безбедно, меѓу нив и преживени од ракетирањето на железничката станица во Краматорск, при што загинаа 52 лица, а 100 се ранети. Ми бачили гору трупів, бачили, і стекла побиті, і мені осколком стекла в лоб попало. Люди ранені, без ног, діти маленькі валялись. От така ракета лежала, димилась, ми це все бачили. Вибиралися дуже важко, під обстрілами, з дитиною. Нас їхало, групами виїжджали з машинами. Важко, дуже важко. Покидати рідне місто, якого вже нема. За злосторствата сторени од руските сили во Украина телефонски разговарали украинскиот претседател Володомир Зелински и германскиот канцелар Олаф Шолц. Затоа преку својот твитер информираше Зелински, при што и двајцата подвлекле дека сите сторители на воени злосторства мора да бидат идентификувани и казнети, а разговарали за санкции кон Русија, одбрана и финансиска поддршка за Украина. На 46-тиот ден од руската инвазија врз Украина, повик за мир стигна од папата Франциск. Тој денеска на мисата за почетокот на Светата недела повика за Великденско примирје во Украина за да се направи простор за мир преку преговори, истакнувајќи ја потребата лидерите да направат некои жртви за доброто на народот.